Možemo. Согласно препораките дадени од владата на Република Северна Македонија, а во врска со мерките и активностите за превенција од ширење на вирусот COVID-19, Општина Велес дава препораки до превозниците кои вршат јавен превоз на патници. Такси превозниците на подрачјето на Општината да ги дезинфицираат такси возилата на дневна основа, пред да се вклучат во сообраќај, а такси возачите да користат лична заштита, маска и губени ракавици. Дополнително, ова е препорака и до приватните превозници кои се вклучени во јавниот сообраќај во Општина Велес за интензивирање на активностите за чистење и дезинфекција на нивните возила. Имено секое возило, независно дали сообраќаа цел ден на одредена линија или се вклучува еднократно, треба да е подложно на дополнителна дезинфекција, како една од мерките за заштита од коронавирусот. Возилата да се дезинфицираат со распрскување на соодветни средства на база на алкохол и дезинтол 10%, а да се врши рачна дезинфекција на одделни делови од возилото, како што се ракодржачите и слично. Секое возило да се третира со дополнителна дезинфекција, еднаш пред вклучување на линијата или потоа, во зависност од динамиката на сообраќање. Согласно актуелната состојба со коронавирусот, подсетуваме дека една од мерките и препораките на владата е и намалено користење на јавниот превоз, со цел превенцијата од ширење на вирусот, стои во сообщението од Општина Велес. Екипата на Здравкин Телевизија на терен ги праша такси превозниците, дали ги почитуваат препораките дадени од владата на Република Северна Македонија, а во врска со мерките и активностите за превенција од ширење на коронавирусот. Тие велат дека, освен што ги почитуваат овие препораки, сметаат дека со оваа мерка, тие и патниците се чувствуваат по-безбедно. Па носиме, почитуваме од првиот ден. Поради нас, поради домашните. Па ќе видиме до кога. Дали носите маски? Да, носиме. И ракавици? Да, обавезно. Може да ни објасните малце повеќе околу тоа? Па заради лична хигиена, за да може, нели, за ова коронавирусот да не се префрали од човек на човек. Дали сите таксисти возат? Да, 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 веле сите. Цело време додека сме на работа ги користиме тие превентиви што ги кажуваат. Како е да се вози со ракавици? Па малку потешко. Не боли. А патниците тоа, се чувствуваат ли заштитени со овие мерки? Па не знам, але гледам дека патниците тие што носат маски, таму и се качуваат во тие коли. Се придржуваат луѓето на препораките од Министерството, па мислам дека сега за сега сме дисциплинирани до негде, па понатак и не знам како ќе се одвиваат работите. Од кога ги носите маските и ракавиците? Од првиот ден и мислам дека се придржуваме на препораките од Министерството за здравство. Воедно апелираме оваа мерка да продолжи да се почитува, освен за такси превозниците, така и од граѓаните. Согласно препораките од Министерството за здравство, со цел да се спречи ширење на коронавирусот.